Вони убави новогодишни песнички и останува да ја проследиме и драмската пиеса со наслов Филипче, драма за детето кое не веруваше во Дедомраз, која ќе изведат членовите на нашата драмска секција, учениците често делеја. Текстот за драмската пиеса и режијата за оваа драмска представа возврати на ставито по македонски јазик, професор Димче Донес. Плаче, да видиш како е. Ајде, папа. Таа, што те разбери? Тато, што нува? Што нува? Што се нуваше, мислам? Дека утре е нова година. Таа, си утре е нова година, убав ден? Не е убав ден. И на нова година ти домраси? Не го сакам домраси, не! Зашто мислам? Зато што е стар? Ето што торбата му е празна. Ништо не ми донесе. Како не ти донесе, бе, синко? Велосипедот подал кажеш? Ти ми го купи. А мамките ми дозега? Мама ми ги купи. Не, брасинко, ти се колна по вас, негде дом, расти ги купи. Не, мамите, мама ми ги купи. Не постои веке дом раз за мене. Постоја само мамините. Мама ми ги дозега, да ми дозега, дојдов да го пида Филип. Слушам дека не верувам да те дом раз и го лагоди. Вистина ли е, ја? Вистина ми купи. Верувам да некакви само види. Само види? Какви само види? Какви бахрачи? Не знам, учителе, чудно е, многу чудно. Која е оваа сега? Која си? Јас сум била та Стефанија, сум била та номинатата. Ти не си само била та номинатата, ти си Ирина. Не, јас не сум Ирина, јас сум била та номинатата Стефанија. Ти не си Стефанија, ти си Ирина. Не, јас не сум Стефанија. Не, јас не сум Ирина, јас сум Стефанија, сум била та номинатата. Боже, боже, ја гледаш Ирина, а таа ти вели дека е Стефанија. И уште сама била. Што бараш ти овде сама, само било? Јас не сум сама, со мене мата по сестрима. Јас сум Ирина, само била та на еднината. Ти не си Ирина, ти си Стефанија. Не, јас не сум Стефанија, јас сум Ирина, само била та на еднината. И кого барате вие две овде? Ние го бараме Филипче! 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 Ми дојдо само видите! Тато, ги гледаш ли? Ги гледам се. А тој учител ги гледа? Гледа. Лечи ли се, тато? Лечи се. А само види се? Лечи се ко само види. Ако се лични ко само види, значи само види се. А само види по сестрини. Што ви донесовте? Ти донесовме. Ти донесовме. Јас имам фоторче! Јас го имам со мојот деомраз!
Ojde. Srećna nova bajka, Filipče! Srećna!